Зголемен водостојот на реката Брегалница според информација на штипјанецот Кирил Маџунаров, човекот кој со децении го мери и следи нивото на реката. Но покрај за водостојот, сепак целиот месец мај се затвора како плоден. Обилните врнежи не само што го подигнаа нивото на реката, туку беа и вистински благодет за земјоделците. Според неговите мерења, моменталниот водостој изнесува 79 сантиметри, бројка што покажува значително покачување во однос на просекот за овој период од годината. Моменталната состојба на водите на река Брегалница е 80, пардон, 79 сантиметри, што е некое покачено ниво. За сметка на тоа, може да кажам дека месец мај беше еден од поврнежливите месеци што јас ги имам евидентирано за овие последни 30-ина години, да не кажам и повеќе. Има наврнато во месец мај 90 литри на метар квадратен. Ако се има во предвид податокот дека што имам искарано просек за последните 30-ина години, дека во месец мај имало врнежи 53 литри на метар квадратен, што значи 90, некаде околу 80, 90% повеќе врнежи има во споредба со просекот што го имам. Покрај изминатиот месец мај, Маџунаров останува дециден дека во текот на оваа година и останатите месеци покажале добар резултат, како јануари, март и април. Досега има вкупно 240 литри на метар квадратен, рече тој. Инаку, по месеци да кажам дека, како што реков, мајот по текот на годината е најврнежлив, а потоа во јануар има некаде 30 литри, февруар бил слаб со 1 литар, март има 76 литри и априлот има 43 литри на метар квадратен. Што значи дека до сега има вкупно врнежи некаде околу 240 литри на метар квадратен, што мислам дека е задоволувачко општо за климата, па и за земјоделците. Јас имам искарано за сите овие години што кажав некаде околу 506 литри врнежи на метар квадратен, просек. А инаку имало е години кога е врнало некаде околу 890, 900 литри на метар квадратен. Тоа е било 2014 година, потоа врнежи имало минимални 310 2007, 2011. Така да, оваа година некој просек за сега, може да речеме. А сега, очекувајќи го ова пеколното лето, па ќе видиме како ќе се испадне. Инаку Кирил Маџунаров информираше дека ланската година имало вкупно 460 литри на метар квадратен, што, како што вели, е 40 литри помалку од просекот.